Во делчевското село Стамер, жителите ја градат првата црква. Организирани сами и со поддршка на донатори, тие успеа да го изградат храмот, кој го посветуваат на светецот Еремија, слава во селото. Проектот ни е од владиката Иларион, спрема бројот на населението, исто така се прави и квадратурата. Значи, изведувачи сме ние, местното население. Материјалите ги набавуваме од разни донатори, како што рековме, од разни фирми, физички лица, приватни лица и така. Местото ни е донација од наш соселан, сограѓанин, кој што живее во Делчево. Значи, донацијата е од него, место 510 квадрати. Му благодариме многу пред се на нашиот сограѓанин Игнат Николовски. Досега во изградбата на црквата е инвестирано 12.000 евра, но според пресметките овде е потребно уште околу 6000 за фреско живописот. Апел нормално до нашите сограѓани од село Стамер, од општина Делчево и пошироко, како и до наши сограѓани кои што живеат и работат во странство. Секој кој што може да донира, значи може на фрескописот да и биде исцртана негова икона, негова фреска. Значењето на црквата е големо за жителите од селото кое некогаш било турско, а од 60-тите години на минатиот век овде се населуваат христијаните. Па тоа празник е на селото, некаде формирано, пошто беше, можда не сеќам, али 75-та или 74-та година. Беше многу сушни години, обречено за дожд. Еремија е голем празник, христијански. Така велат старите, вика, ни пилињата гнездо не правиле, не луѓето работат и така обречен, овај, ние го викаме селски собор или слава, за да заврне. И стварно, јас се сеќавам тогаш, јас сум сега 67 години, се сеќавам дека баш тогаш и дожд заврна по толку голема суша. Многу значи, убаво се. Да има дека да палиме си за здравје свеќи. Стамерци очекуваат дека сите градежни работи и хортикултурното уредување ќе бидат готови до идната пролет, а првата богослужба во првата црква во селото ќе се одржи на празникот посветен на светиот пророк Еремија на 14 мај.